со тоа до некаде ќе се ублажат оние моменти кои што ги имаме и преполнување на коритото при поројни дождови. Еве и еден апел до населението кое што живи овде, живее овде како на селбата Тризла, да го одржуваат повеќе хигиената и да не фрлат отпадоци, шути и друго ѓубре во самиот канал, бидејќи со затнувањето на каналот ги продлабочуваат проблемите при поројни дождови. Дојде на една квота негде 700, што значи останува 800, поминате по големиот, по тешкиот дел, каде што досега никогаш не било чистено, така да формираме едно убаво корито за заштита од поројни дождови и обилни приливи на вода, што секоја се очекува во пролет есен. Са е добро многу, значи можеме вака да живееме. Инако, не ме се да се живееше, не. Не можеш. Тоа многу носеше се, значи напад идеше овдека и не може не да се живее, значи скрос кој ќе заврнеш, кога да заврне, значи само поплави. А сега е коритово добро направено. Многу убаво за се, за нашите деца и за нашите внучиња. Е, нема што да се поплавува. Поплави големи иде. Ние имаме голема мака, имаме овдека од водава.